Најстарата фотографија датира од 1869 година па се до 60-тите години на 20-тиот век. Низ стотината фотографии изложени во установата, проследен е развојот на градот, прикажан низ призмата на историјата, етнологијата, архитектурата и други аспекти. Автори на изложбата се Павлина Василева и Марин Клифов, висши кустоси и историчари во локалната установа Народен музеј на град Велес. Тие една година работеле на собирање на фотографиите за истите да бидат пред очите на јавноста, некои и за прв пат по многу години. Како што може да се видат на овие фотографии, Велес е доста изменет, нели? Посебно централното градско подречје. Од овие куќи овде што може да се видат во центарот на градот, има само една куќа останато до две, нели? Од староградската архитектура, друго сѐ е ново, имаме нов дел на градот, Нови Велес, како што го нарекуваат граѓаните. Потоа изградени се многу други објекти. Најинспиративна и централен символ на градот е градскиот часовник. Тоа е од негде, овај, 16-тиот век. Тоа било првенствено турска осматрачница воена, покасно станува, нели, као градски часовник и денеска е символ на градот. Убавината на стариот град, а бидејќи е музеј, секако мораме да имаме документација од стариот Велес и тие фотографии кои се наоѓаат во депото да не останат само мртва хартија, него да ги видат граѓаните, особено новите наши потомци, кои не го познаваат градот таков каков што бил, старите да се потсетат, а младите да го видат стариот Велес, кој бил во својот најголем зенит во крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век. Изложбата е во рамките на соработката на Народниот музеј и Кочанската библиотека. За отворена ја прогласи директорката на библиотеката Данута Ананиева, а пред присутните осврт даде библиотекарот Вера Атанасова. Фотографиите во установата ќе бидат изложени во наредните две недели и достапни за кочанската јавност. Откако изложбата во Велес постигнала рекордна посетеност, за неа интерес покажале и граѓаните од останатите градови низ државата. Затоа, после Кочани, ќе биде претставена и низ другите македонски градови.